Македонија го заврши квалификацискиот циклус за Светското првенство 2026 со тежок пораз во Кардиф. Тежок пораз од 7-1 од разиграниот и мотивиран Велс. И покрај стабилните игри и одличните позитивни резултати во претходните кола, овој резултат ја спушти Македонија на третото место во групата, па пласман ќе се бара преку баражот од Лигата на нации, но патот на рисовите на Благој Милевски до Светското првенство ќе биде многу тежок. Велс доминираше од првата минута. Хари Вилсон го отвори резултатот од пенал, Брукс веднаш зголеми на 2-0, а единствена светла точка за Македонија беше голот на Миовски по одличната акција со Велковски. Но домаќините продолжија во исто темпо. Џонсон пред полувремето донесе 3-1, а во втори дел Велс целосно ја презеде контролата. Даниел Џеймс погоди за 4-1, Вилсон со слободен удар и уште еден пенал ја комплетираше својата вечер, а Бродхед со голот по корнер ги постави конечните 7-1. Селекторот Милевски истакна дека одговорноста е негова и дека овој пораз боли, но вели дека не одговориле соодветно на индивидуалниот квалитет на противникот и на нивната агресивност. Македонија сега ќе чека бараж кој носи многу тежок пат. Македонија во полуфиналето ќе игра со противник од првиот чешир, тоа се Италија, Турција, Данска или Украина.